Добро вечер, Гевгелија. Добро вечер, гевгеличани. Добро вечер за ВМРО ДПМН и победничката коалиција за обнова на Македонија. Ви благодарам на овој величествен пречек од срце. И како што е редот секаде, така сакам овој мој денешен говор да го започнам со една реченица за оние на кои што им должиме, бидејќи јас ја има можноста денеска да зборувам од името на најголемата и најорганизираната политичка сила во Македонија, тоа е ВМРО ДПМН. Тоа се основачите и ветераните на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН овдека во Гевгелија. Сакам да се заблагодарам на секој член, активиста, симпатизер, критизер за сето она што го правевте и за Македонија и за сите нас. Сакам да се заблагодарам за сите оние критики, целата поддршка, мотив кој ни го дававте. Сакам да се заблагодарам на младите луѓе кои што се дел од Унијата на млади сили, дамите кои што се дел од Унијата на жени, коалиционите партнери кои што се овде пред мене и кои што ни даваат цело време поддршка во ова што го работиме. Без вас ова немаше да биде возможно. Ке ми дозволите да започнам со една реченица која што вчера еден пријател кој што не е од Македонија ми ја кажа, вели: Христијан, овој човек, твојот политички противник, за вас македонците, но и за сите граѓани во Македонија е навистина кошмар, вистински кошмар. А за некои соседи е најпосакуваниот сон. Тоа е така, драги пријатели, затоа што овој човек интересите на македонскиот народ, но и нашите сограѓани, без разлика на нашите етнички и верски различности, секогаш му се последни на листата на приоритети. Тој буквално не покажал ниту елементарна грижа за сопствената нација, своите сограѓани и својата држава. Затоа што има други приоритети, за него се поважни грст жолтици, комфор, некаков поинаков начин кој што нас од нив не прави поразлични. И затоа јас велам дека ова не се обични избори. Ова се избори, драги пријатели, на кои што одлучуваме во каква Македонија сакаме да живееме ние и нашите семејства заедно со нашите потомци, но истовремено да ги направиме и горди нашите предци, кои што со живот го платиле ова што денеска ние имаме можност да го живееме. Ова не се обични избори. Ова се избори помеѓу различни концепти, помеѓу стари, истрошени, потрошени политичари кои што буквално немаат што да понудат и луѓе кои што со себе имаат визија, лично минато, но и решение за сите предизвици кои што ќе се испречат на патот до нашиот сон. Ова е избор помеѓу криминалот и корупцијата кој што го нуди нашиот политички противник и законите и правдата кои што ние ги нудиме. Ова се избори помеѓу понижена, омаловажена, обесправена држава и горда, исправена и честна и честита држава. Ова се избори помеѓу она кое што го гледаме и кое што е наша сурова, тешка, болна реалност веќе 3 и повеќе години со подвитка на кичма или гордо крената глава. Но јас сум убеден и тоа се чувствува уште од самиот почеток, од оној прв собир со граѓаните во Охрид, па се до денеска, еве овде во Гевгелија, кога стојам пред вас и ве гледам во очи, дека голем пиреј се буди во душата на сите нас. Одлучност, пркост се собира околу коалицијата за обнова на Македонија. Голема победа се најавува, драги пријатели, на 15 јули. Победа која што ќе го порази ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев. Македонецот заедно со своите сограѓани
секогаш се обединувал во историјата кога тоа било најтешко и најпотребно и се исправал на патот на многу поброен и многу помоќен противник. Бидејќи ние имаме само оваа наша Македонија. Тоа е нашата татковина, нашиот дом. Тука сме се родиле, тука сме се радувале, тука сме тагувале понекогаш и најверојатно тука ќе ги завршиме нашите животи. Тоа е се што имаме и вреди да се бориме во она во кое што веруваме. Тоа е нашата крајна цел. Онаа Македонија за која што сите ние сонуваме да им ја оставиме на нашите потомци, горда, најдобрата држава на Балканот. Тоа е нашиот сон, сонот на мојата генерација. Ке поминат години од денес, можеби и децении, кога ќе си го поставите прашањето дали кога требаше јас направив доволно за мојот народ, за мојата нација, за мојата држава, дали бев доволно одлучен, дали бев доволно храбар да се испречам на предизвикот кој што во тоа време имаше за цел да ја нападне мојата нација, моите сограѓани, мојата држава. Знам дека има многу прашања кои што секој еден од вас си ги поставува во овој момент и вели се случија многу работи кои што не се фер, јас не ги заслужувам, зошто токму мене ова ми се случува? Зошто токму мене јас ова не го заслужувам? Заслужувам подобро. Но тоа не треба да ве обесхрабрува. Напротив, тоа треба да ве мотивира да застанете цврсто на нозе и да продолжите да се борите во она за кое што верувате, за вашиот сон. И колку тој сон е повелик, поголем, толку вашата борба ќе биде поголема и поисцрпувачка. Толку поголеми ќе бидат предизвиците. И кога ви велат попусто го правите ова, изгубена е работата, нема што да се измени, вие треба да го отфрлите тоа. Затоа што вреди да се бори човек. Тоа треба дополнително да ве мотивира да се борите за она за кое што верувате. А јас сум убеден дека заедно со вас, вие сте нашиот мотив, вие сте нашето се, кое што ќе не направи похрабри и поодлучни да успееме во нашата борба за нашиот сон, за нашата Македонија, онаква каква што сакаме да ја живееме, богата, честна, честита, во која што ќе владеат законите. Дом за секој еден македонец, албанец, србин, турчин, влав, босанец, ром, буквално за сите ние кои што тука сме се родиле. Македонија во која што ќе бидат среќни граѓаните, кои што тука ќе ја гледаат својата иднина, а не надвор од неа. Се сеќавате на оние чевли кои што ги редеа пред зградата на владата, при тоа помалку шерецки, алудирајки на иселувањето, па сакајки тогаш целата вина, сите неуспеси да ги сведат на една претходна влада. А денеска погледнете што се случува. Тој број на тие чевли е најмалку 10-кратно зголемен за само 3 години. Многу празни обувки денеска гледаме пред владата. Многу тажни судбини. Баба, дедо без внук, без внука, без син, без керка, татко, мајка. Се радуваат ако еднаш во неделата добијат порака, им се јават, го слушнат гласот по телефон или еднаш во годината, а може би поредко, ке дојдат дома, ке поразговараат, ке може да ги видат. Ете, таа е таа тажна, мачна, сурова реалност во која што ние денеска живееме. Тоа е она политичко мучуриште кое што денеска е околу нас и за кое е дошло времето да го промениме. Ке дојдат овде, ке застанат пред вас, ако веќе не биле, ке стават раката на срцето, главата налево надесно, ке ви зборуваат за жицата, ке ви зборуваат за семето, времето и така натаму и ке ви кажат по некоја лага. Мислејќи дека така повторно ќе добијат милоста од граѓаните, поддршката и ќе направат потоа влада. Но ајде да се подсетиме на таа матрица на владење на СДСМ.
Таа е содржана, драги пријатели, во 4 чекори. Првиот чекор е предизборна лага, без исклучок. А потоа, за волја на вестината, 18 години немаат победено на избори, но ете, се случи тоа што се случи, па составија влада во 2017-та, потоа доаѓа вториот чекор, а вториот чекор е национален срам, понижување и предавство. Па потоа доаѓа третиот чекор, плячка, криминал и корупција без исклучок, и последниот четврти чекор, заробено обвинителство, судство, за пресметка со политичките неистомисленици од една страна, а второ, да може да се исперат за некоја неправда од минатото направена. Отприлика, така изгледа политичката матрица на владење на СДСМ. Еве ќе дадам неколку примери. Сетете се на првата генерација. Сетете се на националниот срам, понижување и предавства со онаа референца времена која што траеше долго време, па се замени со една друга, уште посрамна, поранешна. Сетете се на промената на ова државно знаме, ни ветуваа иднина европска, подобар живот, повеќе пари. А што донесоа? Ја донесоа онаа срамна транзиција, кога пропаѓа субјектите, кога нашите родители дома се враќаа најчесто прогласени за технолошки вишок, гледајќи во една точка во зидот, плашејќи се да не погледаат во очи, а ние, средношколци, студенти, загрижени затоа што можеби ќе нема услови за нашето школување или пак да ги поминат од први до први, да ги платат сметките за семејството, да обезбедат пристоен живот. Сетете се на онаа мега афера мултимилионерска, кога се плячкаше народот, кога министерот во тренерки вадеше кеси црни полни со пари. Сетете се на тат. Ајде да збориме за втората генерација. Да збориме за онаа срамна територијална распределба, плячкање, криминал, парчење на сопствената држава, кога во многу општини во Македонија македонците станаа граѓани од вторет, гости во својот дом. Сетете се на оној тендер кога се плячкосуваше преку тенковските делови билиони од народот. За овие третиве не сакам ни да зборувам, тие ги усовршија сите претходни, ги надградија и проширија. Станаа доктори по политичка измама и сето тоа фино спакувано во една Луи Витон чанта, полна со жолтици, се разбира, и лаги. Сега, новие избори, драги пријатели, коалицијата СДСМ-БЕСА ја стави Македонија на асталот. Ја стави Македонија на асталот и секој оној кој што мисли дека ова е само во главата на ВМРО-вците се лаже. Така беше во главата и кога мојот политички противник се колнеше во најмилото, а не ја говореше вистината. Сетете се само колку пати овој човек и неговите поддржувачи не ја говореа вистината. Тоа ќе ви даде одговор на ова денеска што го зборувам. Денеска Македонија е на маса. Федерализација, а потоа конечно нејзино уништување. Секој оној кој што има било каква дилема, кога ќе излезе на 15 јули и кога ќе треба да заокружи реден број, заокружувајќи за Зоран Заев и СДСМ, треба да знае дека заокружува за уништување на Македонија и нејзино конечно уништување. Треба тоа да го знае. Да остане кажано, да остане запишано. Наше да предупредиме и да се бориме тоа да не се случи. Но јас сум убеден во оваа енергија, во моите сограѓани без разлика на нивната етничка припадност и верска. Убеден сум на масовна мобилизација, убеден сум во огромна победа на 15 јули и на тој начин ќе ги пратиме на срамната страна на политичката историја овие политички измамници. Ке ви кажат дека можат. Можеа да, точно можам да се сложам со нив, дека можеа да направат на вистина пристојно место за живење, само наместо да уживаат во привилегиите платени со народни пари, требаше повеќе да работат. Наместо да
лежат и легачат во кожните фотели, требаше повеќе да бидат тука со народот, затоа што народот дава, ама народот и зема. Требаше да го слушаат повеќе тој истиот народ, за кој што му велеа дека немало правда, немало мир, а правдата ја спакуваа во чанта Луи Витон и донесоа некоја трас судска одлука. Така тие ја замислуваат правдата. А мирот го претворија во немир. Немир во душата на родителите и дечињата кои што ги загубија своите синови и татковци во диво населје борејки се за Македонија. Немир во душите на родителите на дечињата од Смилковско кои што скрсно се ги гледаше во таа 2016 година во очи и им ветуваше дека ќе ја дознаеле вистината, а единствено нешто што направи во таа 2017 година веднаш ги ослободи сторителите на тој монструозен чин, па потоа во судот селфи си правеше со нив. Немир во душата на Нешковски, на Јанушев, семејството, на малиот Колјо. Денеска имаме патриоти кои што се наробија, осудени по 15-17 години затоа што си ја сакале Македонија, а убиецот на Колјо едва и 3 години доби затворска казна. Така тие ги замислуваат и правдата, така тие го замислуваат и мирот. Но доаѓа казната. Народот е ослободен. Народот е одлучен на овој пат. Позади параванот на гласачкото место, никој не може да ве види за кого ќе заокружите. Јас верувам во мудроста на народот, јас верувам во поддршката на народот, дека на 15 јули ќе ги казни сите овие погрешни политики. Сето ова кое што беше погрешно изминативе повеќе од 3 години. Затоа, мојата порака до вас е, драги пријатели, драги сограѓани, радувајте се затоа што победува обновата. Вратете ја насмевката на вашите лица, доаѓаат најдобрите 4 години, а после тоа следни 4 години. Победува обновата, доаѓа обнова на Македонија и луѓе кои што поинаку замислуваат да водат политика во оваа држава. Затоа, сакам да кажам дека нашата борба за обновата е борба за вредности. Борба за вредности кои што ги красат нашите сограѓани, кои што не красат нас, честност, работливост, гостопримство, љубезност, хуманост. Тоа се вредностите кои што треба да бидат на пиедесталот заедно со обновата. Тоа се вредностите за кои што ние се бориме и залагаме на овие избори. Јас ќе ви ветам дека повеќе никој нема да владее со народот, како што тоа го говори мојот политички противник. Нема веќе владетели и шефови, туку тој кој што ќе добие честа да управува со владата, ќе работи заедно со народот и за интересите на народот. Заврши времето на политичари и елитисти, туку политичари овде заедно со народот, кои што заедно со народот ќе креираат политика и за интересите на народот. Нема поголема цел ако се бориш за иста заедничка цел на која што и дошло времето. А сега е дојдено тоа време, драги пријатели, без разлика дали сме ние политички определени или политички неопределени. Па дури еве и овде во Гевгелија ќе искористам оваа можност да се обратам и до оние кои што се политички неопределени, но и оние честни и честити членови на СДСМ и симпатизери. Не е оваа партија таа која што вие ја замислувавте и за која што се залагавте. Ова е партија на политички измамници и неранимајковци кои што ја заробија државата и вашата партија. Затоа дојдете, застанете со нас. Најпрвин да си ја ослободиме државата, а потоа ќе ви помогнеме вие да си ја ослободите партијата од овие луѓе. Нас ни треба после 15 јули конструктивна опозиција, луѓе кои што си ја љубат татковината, кои што си ја љубат Македонија. Многу внимателно
ги создававме овие 360 страни читанка наречена Проект обнова. Многу внимателно работевме часови, денноноќно работевме на создавање на овие 360 страни. Цела структура на партијата, заедно со нашите партнери од Коалицијата за обнова на Македонија, многу експерти, политички определени, но и неопределени од земјаво и од странство, учествуваа во изработката на овие 360 страни. Вие се сеќавате на оние разговори за обнова на Македонија, мислам донедека на тој крај беа таму, ако не се лажам, кога бев овде. Вие заедно со нас ги пишувавте овие 360 страни. Таму има буквално повеќе за секого. Ние не ветуваме чуда. Чуда се невозможни. Ние не сме волшебници. Но тоа што ќе го ветиме, драги пријатели, тоа и ќе го исполниме. Таму ќе најдете повеќе од 1000 проекти. Таму ќе најдете повеќе за секого како да дојдеме заеднички до 25% повисока просечна плата во еден мандат. Како да дојдеме до поголеми пензии за пензионерите до 20% во еден мандат и враќање на старото законско решение кога 2 пати годишно растеа пензиите. Во оваа наша читанка ќе најдете како да дојдеме до најнискиот данок во Европа, а при тоа да имаме поголеми приходи во буџетот. Најнизок данок од 8% и рамен данок. 0 данок за лице до 29 години за работодавачот. Како до 4 милиарди евра странски домашни инвестиции. Како до 1000 километри нови и реконструирани локални и регионални патни правци, меѓу кои патниот правец Смоквица-Прдејци. Како до ново законско решение за правилна распределба од данокот кој што го плаќаат објектите каде што се приредува игри на среќа, како што се казината, за инфраструктурни проекти овде во Гевгелија, за развој на градот, образованието, културата, спортот. Нов закон. Како да ја довршиме браната на Конско, кој што овие уште не можат ни да помислат, а не па да ја завршат. Како да дојдеме до најмалку еден универзитет во првите 1000 во светот. Како да дојдеме до бесплатна партиципација за студентите во учебната 2020-2021 година, намален данок за додадена вредност на угостителите од 18 на 10% до крајот на 2021 година. Како да дојдеме до современо здравство и здравствени услуги за секого. Со часови работевме со академик Кедев, академик Попов, доцент Николов и многумина кои што помагаа во изработка на здравствената програма. За нов иновативен пристап во здравството, фокусиран кон превенцијата и вложување во медицинскиот персонал. Да не ги полниме клиниките во Западна Европа, Соединетите Американски држави, Канада и Австралија, туку да овозможиме луѓето дома тука да дојдат, тука да се грижат за нас. Многу внимателно работевме во делот кога ги предлагавме реформите во правосудството со професор Силјановска, професор Каракамишева, професорите Климовски, Наумовски, Спасеновски, многу адвокати, правници, за вистинско правосудство ослободено од прангите на политиката, каде што обвинителите ќе обвинуваат по закон, а судиите ќе судат по закон. Предлог во првите 100 дена на нов закон во кое што ќе покажеме и докажеме дека не се сите политичари исти. Да видиме кој се богател на грбот на народот. Не ветинг ваму, ветинг таму, ветинг во политиката. Секој политичар да покаже и докаже како го стекнал својот капитал и капиталот на семејството. Ево од мене нека тргнат и од моето семејство прво. Јас ќе бидам првиот помеѓу нив. Од мене нека почне таа работа. Не сме сите исти. Доста некој се богатеше на грбот, маката и трудот на овој народ.
Затоа велам доаѓаат подобри времиња. Таму ќе најдете повеќе за секого. Буквално повеќе за секого. Земете оваа читанка, драги пријатели. Викајте слободно, зборувајте гласно за обновата. Зборувајте за проектите кои што се дел од оваа читанка. Нема да дозволам по ниедна цена вашата чест и вашиот збор и образ да бидат извалкани. Сето она кое што ќе го прочитате таму ќе биде реализирано. Јас ви го гарантирам тоа. Слободно затоа поминете низ Гевгелија, разговарајте со вашите соседи, пријатели, колеги, роднини. Зборувајте гласно за обновата која што победува. Да се исправиме за да ја исправиме Македонија. Велат, ако премногу па зборуваш, ќе станеш додевен. Еве, јас тука ќе завршам. Сакам неколку реченици да кажам за носителот на листата, на победничката листа овде во изборната единица 4. Со Александар се познаваме долго време. Со Александар се познаваме уште кога беше председател на Унијата на млади сили. Работевме заедно во извршниот комитет на партијата, кога беше член, кога беше меѓународен секретар и денеска кога е мој подпредседател во партијата. Сакам да зборувам во прво лице еднина. Ве гледам во очи и отворено ви кажувам. Станува збор за чесен, честит човек. Човек кој што секому му подава рака кому му е потребна помош. Човек кој што е вреден, трудолюбив. Човек кој што ги исполнува пред време поставените задачи, но истовремено и одговорен и бара одговорност кога ќе постави задачи. Човек кој што не мотивира да истраеме во оваа битка и во работата која што ја работиме. Човек кој што ја љуби својата држава и е голем патриот, си ја сака Македонија. Затоа ве повикувам на 15 јули, ве замолувам во среда рано наутро од 7 часот да излеземе, да заокружиме реден број 14 за Александар, за Ангелина, за победничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова Македонија. Да се исправиме, да ја исправиме Македонија, почитувани пријатели. И сосема на крај, ќе ми дозволите вам и на вашите семејства да ви посакам добро здравје, бидејќи само здрав човек може се да постигне. Да сте ми живи и здрави, да ни е жива и здрава Македонија, Гевгелија, ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија. Ви благодарам од срце.